Lovecko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Megamont od Skopje po najpovoljnoj ceni nudi elementi za grejenje i za vodovod. Megamont. So profi kadar, so profi oprema. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настани и со повеќе од телевизиски квалитет. Контакт телефон 070 22 60 58. Во Чента во Скопје, автогад центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, автогад центар. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Голема благодарност до Македонскиот клуб за ловни раси, кој на вистина во овие 5 години ја афирмираше ловната кинологија во Македонија, која беше нели подзаборавена. Тоа се гледа и по леглата на ловните раси, кои се многу зголемени последниве 5 години. Честитки до организациониот одбор, кој на вистина секогаш се погрижува оваа изложба да биде одржана на еден соодветен ранг, на еден ваков убав терен. Еве, денес и Господ е со нас, на вистина, времето е убаво. А сега ми е огромна чест, значи, да ги представам судиите што ќе судат на денешната изложба. Имаме, значи, на денешната изложба чест еден специјалист за расата германски ловен теријер, гостин од Република Србија. Тоа е судијата Владан Джуричич. Да го поздравиме, кој навистина им направи чест и им направи чест на клубот на македонската ловна кинологија и на сите љубители на оваа племенита ловна раса, да денеска биде присутен и со неговото знаење, значи, направи да ловната кинологија во Македонија оди напред. Наш следен судија е господин Слободан Настевски, кој ќе суди кучиња од 6-та ефција и група, познат судија кој веќе, мислам дека втори или трет пат суди на оваа изложба. Покрај него, господинот Митко Илкановски, познат македонски меѓународен судија, кој исто така ќе суди кучиња од 7-та ефција и група. Господин Стефан Митревски, млад македонски судија, исто така меѓународен, кој денеска ќе ја дели правдата кај 8-та ефција и група. И на крајот, врховниот судија и председател на кинолошкиот судија на Република Македонија, господин Панче Дамевски, кој исто така ќе одсуди кучиња од 10-та ефција група. Мислам дека за прв пат денеска имаме представници и од оваа ефција група. И секогаш со нас се Ловечко око, кои исто така придонесуваат многу за ловната кинологија, како и сите останати спонзори и помагатели на изложбата, кои на вистина се трудат колку што можат да помогнат за одржувањето на оваа изложба. Навистина ми е чест и задоволство да ви поздравам сите во име на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија, да се заблагодарам на Македонскиот клуб за ловна кинологија,
би сакал на сите да им посакам добро дојде во Македонија. На судиите им посакувам коректно судење и најдобрите, најубавите, најспремните кучиња да бидат победници. Со ова ја отварам ова изложба за специализирана изложба за ловни раси на кучиња. Бране Магнум, наш долгогодишен познаник, пријател и друг. Ловечки друг. Бране, често одите на изложби. Ваш коментар за ово годишнината, иако се уште трае? Мој коментар е дека изложбата сега за сега протекнува во најдобар ред. Одзивот на одгледувачи е доста добар. Можда немат како прошлата година поголем број на кучиња, меѓутоа тоа што е, тоа е квалитетно. Значи имаме квалитетни кучиња, добри терени, значи, ова година квалитетни суди. Се оди на квалитет. Да, оваа година на квалитет се оди без тие преголеми бројки, така да се што е дадено тука горе добро со добар квалитет. Да. Керка, ама добра е за зајак, а? Оди на зајак, оди на работи на јаревица, работи на секој пернат дивеч и на зајак. Тоа е. Ние сме многу среќни што се оформи во Македонија македонски клуб за ловечки раси, бидејќи многу години наназад ловната кинологија во Македонија беше запоставена, иако ловната кинологија е основа на се во кинологијата. Сеја ќе ви кажам зашто, бидејќи и кинолошкиот сојуз на Република Македонија потекнува од ловечките секции на поранешните ловни сојузи, на ловни организации. Така е настанат. Но години и години наназад ловната кинологија во Македонија беше запоставена, и тоа доста запоставена, се до постоењето на до формирањето на македонскиот клуб за ловни раси. Овие ентузијасти се собраа и со помош од кинолошкиот сојуз, значи со наши совети направивме значи напори да тие направат едно здружение кое потоа беше приемено во кинолошкиот сојуз на Република Македонија. Кратенка за клубот и кој веќе е бренд е МКЛК, македонски клуб за ловна кинологија. Со тоа што веќе пред 5 години од кога почнаа да ги прават овие изложби, традиционално ги прават на овој терен, така ова е и време значи да заблагодариме на општина Карпуш која на вистина значи им го доверува овој терен, кој еве сами гледате прекрасен покрај самата река Вардар, не се наплаќаат карти, значи слободно може да дојде секој на оваа изложба, можат да дојдат значи луѓето кои имаат мали деца, сакаат да ги запознат нели со животните, ова им е голема шанса. Значи секое едно вакво збиднување за било која општина е култура, значи е култура пред се, еве и за останатите наши гледачи, значи треба да сватиме дека кинологијата е една култура која во Европа и во светот е на едно многу високо ниво, а еве ние значи со потик еден вакво. Ја создавате исто така она обштествена култура, одна делче од обштествената култура, што е и прилог кон националното битие. Токму така, значи, работиме на една кинолошка култура, работиме на тоа да луѓето сватат дека сепак исконски треба да се враќаат кон природата, бидејќи околу нас е се веќе автоматика, бетон, не знам како да ви кажам, се е автоматизирано, се е модернизирано. Можам да кажам дека Ловечко око, вашата продукција и вашата емисија Ловечко око има огромна благодарност и огромно дело направено, што во последниве години буквално секоја манифестација во организација на македонскиот клуб за ловни раси беше пропратена токму од вас, со тоа што луѓето со нетрпение значи ја чекаат и ја гледаат оваа емисија.
И нормално дека секој некој човек што ќе се појави на емисија, што ќе се појави во етерот, во медиумот, тој е задоволен со тоа, бидејќи неговиот труд што дошол тука да се такмичи на денешната изложба, можела да го види цела Македонија и односно сателитски се пренесува секаде низ целиот свет. Така да, уште еднаш ќе кажам, како и јас како помагател и како генерален секретар на Кинолошкиот сојуз на Македонија, во името на организацијскиот одбор на Македонскиот клуб за ловечки раси, уште еднаш можам да кажам дека неизмерно сме ви благодарни што на вистина во овие 5 години нити еднаш не одбивте да дојдете и да уснимивте, да ја уснимите оваа манифестација. На што најмногу водите на лов? На диви свиња. Пробиште се, значи, изобилост? Да. А што се дружи присутността на дивата свиња кај вас? Па на исклучително тешкиот терен за лов на дивата свиња. Многи адмир таму, храна и од страна на ловното друштво, да, ловостојот и од страна на ловното друштво, прехрана, солиште и тие работи. Така, значи ги вртите тука, им давате храна која нема. Така. Одлично, па затоа и ловите. Да. Благодарам. Хвала многу и на вас. Но еве денеска и Господ е со нас, прекрасно е времето. Вашето ловечко око денеска ќе ги усними најубавите кучиња, ќе ги усними победниците, кои ќе останат, значи ќе влезат во историјата на македонската кинологија, ќе можат сите да ги видат благодарение на вашиот, на вашата продукција, на медиумот, на Телма медиумот. Значи благодариме многу за честа што ни ја правите и што буквално вака јавно ни се заблагодарувате директно, и нас ни беше чест да учествуваме во овој настан, како што и вие рековте, е дел од обштествената култура која што треба да ја негуваме и да ја раснеме и традиционално да ја задржиме како одлика и на македонската нација. Точно е, еве вака сега да бидеме малце и по-транспарентни. Јас би сакал и еве ловечко око ќе го ставам на прво место, бидејќи е можеби најголемиот помагател, но сепак сакам да кажам дека имаме и други помагатели кои без кои не би можела да се одржи оваа изложба. Тука е брендот Брит, за кој е застапнит интерагент доел од Скопје. Рибарницата Гачев исто така е традиционално покровител на оваа манифестација. Фотокопир книжара ОК од Скопје. АТ технологија од Скопје. Мелинка ветеринарната станица од Скопје. Алојс Фонтани, како и уште еднаш вие господине Бојаровски, кои сте, значи, срцето на ловечко око и што да ви кажам, уште еднаш огромна благодарност и се надевам дека традиционално и годините што одат да сме живи и здрави, дека ќе не пратите со вашата камера и дека цела Македонија ќе го види нашиот труд што го вложуваме во унапредување на ловечката кинологија. Толку така, благодарам многу уште еднаш за честа што ја искажавте кон нашата телевизиска продукција Бојаровски и кон телевизиската програма Ловечко око и кон мене лично. Ми беше чест да учествувам во овој настан. Се чувствувам како делче од мозаикот во ловната кинологија и во општата кинологија во Република Македонија. И ви пожелувам се најдобро, но со ловечки поздрав, со добар поглед за понатаму. Ја ги сакам многу кучињата, одговорно се да гледат да имате куче, особено ловешко куче, бидејќи сме стално во контакт, а исто така одговорноста е до таа мера да треба да ги исполни стандардите. Потребно е и по изложби, кинолошки, за стандардите на екстериерот и така, и ловни. Така, и по законот е така, арнома, и треба ловецот да го практикува сето она што и науката го кажува. Многу правилно рековте, многу правилно, точно така. Без науката нема ништо. Треба да следиме, да ги следиме и современите трендови на европската кинологија, каде имаме успеси. Во Македонија се организираат многу кинолошки изложби, многу атрактивни и со ниво.
така е во Прилеп, така е во особено во Дјевдјелије, Битола, Скопје има многу повеќе изложби. И нас не е задоволство да излагаме, да се... Како ловец е големо задоволство да се учествува на една ваква изложба, каде што ловните кучиња се примат и основа на изложба. Навистина е така. Многу добро го дефиниравте. Навистина е така. Вие сте голем познавач на кинологијата, психологијата на ловците, ловците и вие сте ловец. И се се соединило и ни правите големи задоволства, особено вашата емисија. Многу радо гледана во Македонија, многу сакаме да ја гледаме. Се негде со нивото на оние емисии кои ги гледаме по на другите телевизии, во странските канали, така. Благодарам. Ви имате интернационално искуство како стрелец на со вашите резултати сте ја пронеле Македонија на многу светски и европски првенства во дисциплината трап, една спортска стрелачка дисциплина на летечки мети која што ги промовира ловците како стрелци. Така, како стрелци, и тоа е типичен пример како не треба да биде број еден убивање. Него спортскиот момент да се запази дека целта се погоди да има мерка, рамка до која мера. Чисто задоволство на кучето и на она, знаете, прајсконска наша желба, да, за еве една две еребици да се острелат и така на тоа. Така. Благодарам господине Поцков и до видување, до некои убави наредни моменти, бидејќи ние учествуваме во убавото во Република Македонија така, заедно така. И за повеќе генерации. Така. Ви благодарам и вам. Ви благодарам многу. Благодарам сте. Изложба 2013 година, имавме 70 кучиња. Забележан, значи, беше присуството на расата германски ловен териер како раса која што е најзахвална за чување на некој начин, бидејќи е мала по раст, бара малку простор, малку време, значи на некој начин доаѓа до економична. Млади. Да, економична раса. Економична, се бавите со кинологија, во едно не треба ни многу време. Истовремено е германска. Да. Работи, слуша и не се жали. Така. Исто така е сестрано употребливо, значи како што може во лов на пајка, лов на површина, лов во јама, значи да, едноставно за се. Да, еден ловец едноставно да има едно комплетно куче каде што може да се доближи до сите аспекти во лов. И за чувар на домашниот двор. Како и да, исто така е доста приврзана. Значи што може да послужи како чувар на дворот. Сите од организационниот одбор не излагаат кучиња намерно, се со цел, значи, другите да се докажат и да се направи, значи, одредена селекција за оно што може да продолжи понатака што е било носител на одгојот. Како да. Што посебен акцент ставивме оваа година, значи, на германскиот ловен териер, бидејќи имаше и доста, значи, бројност од 22 кучиња пријавени, кои што 20 се појавија денес, значи, како раса имаше најмногу и како група. Во другите раси имаше по 3, 4, 5, што е многу малце во споредба за оваа раса. Но затоа беа квалитетни. 20. Квалитетни кучиња. Да, имаше квалитетни примероци. И раритетни. Дури и хртот беше раритетен. Големиот англиски хрт. Да, беше. Оваа година. Секоја чест. Значи, и се трудите, носите и суди секојаш од надвор да бидат непристрасни. Па оваа година, освен што непристрасността, се погриживме за голем аспект да има на стручноста, едноставно. Значи имаше мерење, се мереа кучињата во гребен, се мереа во обем на гради за да се дефинира, значи што бара стандардот. Стандардот во накратко во расата германски ловен териер бара, значи за мажјак да биде работна тежина 9 до 10 килограми, да има најмногу висина од 40 сантиметри, пожелна висина е околу 37 плюс 1 минус 1 сантиметар. Значи исто така обемот на гради треба биде 10 до 12 сантиметри, значи поголем од висината на гребенот. Оваа година имавме кучиња кои што стварно изгледаа добро, кои што беа со јака конституција, но, да кажеме, има, значи, максимална висина во гребенот, да? И место да изнесува, значи, обемот на гради за 12 сантиметри повеќе од висината на гребенот, изнесува дури и 14. Со тоа што, значи, веќе доаѓате и излегувате надвор од стандардот. Значи, затоа се одвиваше целата работа беше да се измери. И согласно стандардот, значи кој е овој година, значи отидовте ептен во детали. Да.
Значи овој начин на судење беше прифатен и кај другите љубители на ловечки кучиња. Значи ова да се случува, што се случуваше денес кај германскиот ловен терир, во иднина кај секоја раса ловечка раса. Добро, на тоа и тоа бара голем ангажман, секоја чест на вашиот ангажман што го имавте токму кај ловниот терир, бидејќи копијата се кршеа за убавината и за представниците на расата во Македонија, бидејќи во Македонија имаме врвни одгледувачи на ловни теријери и на други раси, ловечки кучиња. Има, да, но мора да се напомене дека има големо непознавање. Значи, станува збор за изложбен примерок кој што треба да биде, значи, кој потекнуват работна раса, кој што треба да биде во типот на расата. Не треба да биде, значи, он убав, симпатичен и така, него треба да биде коректен, согласно стандардот. Стандард, значи, да има, кој што не треба... имплицира работни врвни способности. Не, то имплицира типичност на расата. Значи, не збориме сега да е он треба да биде со јака конституција, да биде со убава, преубава глава, со преголема брада. Значи, го бараме она што го бараше стандардот денес, и значи такво куче што беше најблиско до стандардот, тоа победи. Имаше повеќе кучиња што се многу блиску, но финеси одлучуваа значи кој да биде избран. Така, не значи дека кучињата што не победија. Па прочее вака ние отстрана гледано токму и тоа не воскрити финесите и деталите и малите работи одлучуваа за победа. Значи така, се повеќе и повеќе. Исто така, се повеќе и повеќе имаме пример, така. Пример како треба изложбите да се случуваат. Така, понатака може кај оваа раса да се додаде и вагањето, значи на вага, како чекор понатака во стручното судење. Теријерима се бавим неких 20 година. 15 година сам кинолошки судија. Доста сам судио, углавном највише рад паса теријера, рад јамара, рад угатеру. И специјалност ми е теријери и јамари. Јамари. Ево, други раси не судим. Посебно сам задоволен со псима. Имате изузетно добар квалитет, одличен квалитет паса. Задивлен сам квалитетом паса. Имао сам чак што више велики проблем да од тих квалитетних паса изаберем најквалитетнијег. Морао сам добар микроскоп да узмем и да ставим на очи да би им тражио те ситне мане кое би раздвоиле оног лепшег од оног најлепшег. Но нова специјалка денес, значи успех е ако се добие петка, па и четворка беше, значи доста голем успех. Не треба да се гледа само на победниците. Токму така. Секоја чест за вашата работа и за учество во она што значи кинолошка култура во Македонија, која што е дел од општата култура, која што треба да не, буквално да не одржува таму кај што сме, рамо до рамо со најдобрите. Благодарам од Ловечко око и за честа која што ја укажавте како наши медиумски покровители и довидување до некоја наредна прилика со ловечки поздрав, со добар поглед. Фала исто и вас, голема благодарност до емисијата Ловечко око и продукција Бојаровски, која што прави, значи, по петти пат медиумско покривање на специализирана изложба за ловечки раси на кучиња МКЛК, оваа година МКЛК 2013. Да гледаме тоа да биде по стоти пат, заеднички. Да. Благодарам уште еднаш. Фала, пријатно. Пријатно исто и вас. Службата за македонска ловна кинологија во организација на Македонскиот клуб за ловна кинологија. Имаме пето место, значи имаме пето место Босарски гонич, имаме четврто место Голден ретривер, имаме трето место Истерски гонич, имаме второ место Германски ловен терриер и прво место Босански барак. Им се заблагодаруваме на сите за учеството на изложбата. Им се заблагодаруваме на сите што дојдоа да ја гледаат изложбава. Им се заблагодаруваме на сите што го поддржаа овој настан. Браво за организаторот, браво уште еднаш за медиумската покриеност од Ловечко око, браво за судиите што ја одсудија денешната изложба, им честитаме на победниците, на тие што не победија, и посакуваме многу успех на следните изложби во организација на кинолошките друштва во Македонија и
посакуваме овој клуб за ловна кинологија и до година да направи ваква успешна изложба со уште повеќе кучиња. Ви благодариме. Мегамонт од Скопје. По најповолни цени нуди. Елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Vočentovo Skopje, Autogat Centar od Plimont, vrši montaža, servisiranje i održuvanje na sekvencionalni i common rail plinski sistemi spored najnovite Eko 3 i Eko 4 standardi su najsovremena kompjuterska oprema. Plimont, Autogat Centar. Moka Company, Diskonten Centar во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. Точка, ловечко око, точка, ком, точка, мк. Со време трајање од 2 месеца, посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет, можност за наоѓање на вработување. Телефон за контакт 075-289-858. Со профи кадар, со профи опрема. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување. Разни обштествени или лични настави. Ако сте способни да имате ваков трофеј, јавете се, тоа заедно ќе го остварите. И ќе го документираме, само доколку сте способни да го остварите ловот на својот живот. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.